Молку од институциите повеќе од 2 дена за тоа кој е одговорен за смртта на двајцата браќа, кои загинаа во саботата додека копале канал во Скопски Чаир. Обвинителството се уште ги чека извештаите од трудова и градежна инспекција. За сега она што канал предузнава е дека семејството не било ангажирано преку градежна фирма, а тројцата работници исто така немале фирма. Денес ископаниот канал беше оставен како понесреќата во саботата. Одронот што ги потрупа луѓето се уште беше во каналот, а немаше никакво предупредување дека станува збор за опасност, бидејќи каналот е отворен. Жителите велат дека купот земја со бекатон плочки бил над зидот, паднал врз луѓето. Најверојатно од силните дождови, предходно самиот зид бил нестабилен, велат жителите. Нема ниту објаснување дали овој канал е поврзан со градежните работи на зградата. Нема ниту табла кој е инвеститор на објектот. Професорот по трудово право Агим Шакири објаснува дека непочитувањето на правилата на безбедност при работа носи жртви. Лекциите не се научени, а институциите не ги спроведуваат законите. Има пропис дека инспекцијата мора веднаш на лице место, крајно најкасно во рокот 48 сати да биде информирана. Зашто институциите во овој момент чутат? Ја стварно не сум во тек, кога тоа е толку очигледно дека тоа што се случи е непрописна работа. Во саботата во ископ на канал загинаа двајца браќа. Нивниот татко и зет поминаа со полесни повреди. Општина Чаир во саботата излезе со кусо сообщение дека работниците немале дозвола за работа. Несреките во градежништвото се најчести. Минатата година 23 работници загинале на своето работно место, а 1790 се здобиле со повреди.